Работници со стаж од 20 и 30 години добиваат откази од текстилни компании, а на нивно место се носат работници од Непал и Бангладеш. Ваквата пракса која се прошири изминатиот период во кучанска конфекција сведочи за проблемите во текстилниот сектор. Работниците од неопределено време добиваат анекс договори на еден ден, со што остануваат и без работа. Председателката на Гласен текстилец Кристина Ампева вели дека се додека работниците подпишуваат, тие инспекторатот остануваат немокни. Додека имаме окочени, како што кажав, имаме договори на дека и работници на неопределено ги тераат да подпишат нов анекс на договор на определено од еден ден и така се, да речам, понашки отарасуваат од работниците се со цел да не им исплата таа сума по основна испратина. Окочанска конфекција. Иако тоа изгледа согласно закон, сепак во друга некоја држава, некој дебело би одговарал за таква злоупотреба на работничките права, односно на работници со стаж по 20-30 години во фирма им беше даван анекс на договор од еден ден. За жал, ниту инспекторатот, ниту ние нешто можеме да направиме. Да се работеше за фалсификувани подписите, како ќе се обратиме до основно јавно обвинителство, знаете дека не е прв пат. Меѓутоа, овдека се работеше за своерачно подпишани договори од еден ден и работничките се сега од Агенцијата за вработување, за жал. Подобро да се спречи него да се лечи. Ампева стравува дека со работниците од Непал па и Бангладеш ќе се намали квалитетот на македонското производство. Оти голем дел од тие работници немаат познавање во областа на текстилот. Знаете што, зошто е подобро? Заради тоа што ќе биде потешко да се дојде во контакт со тие работници. Моментално знам дека во Кочани и во Прилеп се случува оваа пракса. Ќе ја следиме состојбата бидејќи се работи за скорешни, да кажам, ангажирање. Не знам како ќе биде, меѓутоа имаме, знаете, дека имаме очи и уши секаде, така да во наредниот период ќе дознаеме што е толку, бидејќи да се разбереме, добар дел од тие од Непал, ајде Бангладеш имаат, да речеме, познавање текстил, меѓутоа имаме и многу од тие работници што немаат баш познавања од, како да кажам, од одредени сектори. Ми е страв дека со ова ќе се намали вредноста на трудот на македонскиот работник и тоа веќе одреден период, веќе го говориме, за тоа ми е битно работниците да почнат да се организираат. За разлика од Кучани, во Штип заради деловни причини се затвора конфекција и дел од вработените останаа без работа. Но како што вели Ампева, овде се запазени сите закони. Вработените на неопределено време добили испратнина. На местото на оваа штипска конфекција доаѓа германски работодавач кој ќе работи со помал обем.